Сите до едно се бездомни, вдомени, еден е од Битола, еден од Скопје, има од Тетово, од селата околни, значи сите биле они, сите што ги гледате, всушност тие биле во некоја неволја и затоа се тука кај мене. Че им била потребна нега и љубов, за да се надмине таа нивна состојба. Тетово го сменив за Брвеница со огромно задоволство, бидејќи заминав во пензија и време беше да си направам нешто убаво за себе и за нив. За себе, значи, да уживам во природата, гледате која околина е тоа, а за нив да имаат слобода поголема и да ги спасим од градските труења. Цицули, мицули, миличка таја. Многумина и ми се обраќаат да им помогнам кога ќе видат некое животно во неволја. Се трудам секој пат да одговорам, затоа што сметам дека тоа ми е една мисија на земјата моја, која што секако треба да ја извршам. И секој пат било какво животно да ми јават дека е во неволја, јас излегувам, го земам, го носам на ветеринар. Би сакала и апелирам многу пати и ме радува што гледам дека од младиве генерации има доста млади девојки и дечки што сакаат да им помогнат на животните, меѓутоа финансиски не може тоа да се постигне и мислам дека тоа е една од причините ради која што не можат да си дозволат да вдомат куче или повеќе од нив. Сите ќе бидат подобри затоа што кучињата, кога се кастрирани, ја губат агресивноста. Треба едукација да се направи, ја не знам, не сум особа која што треба тоа некому да го посочи, да го каже, меѓутоа сметам дека децата од мали нозе треба да се учат на однесување на животните.